Добър ден, аз съм Горен Камчевски, председател на Сдружението за помощ на лица с посебни потреби, избрани от Бога, Привет. Нашите барања, се програмските активности на Сдружението ги фаќат следните активности. Потребата да им се помогне на лицата со посебни потреби и на инклузија во обштеството. Помощ на семействата со лица со посебни потреби во сите животни ситуации. Промена на свесноста на граѓаните за прифаќање на лицата со посебни потреби во насока на подобрување на психосоцијалното здравје. Визија за изградба општествена заедница во која ќе преовладува соживот во меѓусебна толеранција, прифаќање едни со други, разбирање, вреднување и граѓани ослободени од предрасуди и стереотипи од секаков вид на различности, вера, раса, етникум, пол, род, хендикеп и друго. Значи, грижа и информација на социјалното здравје на лицата со посебни потреби во надминување на секојдневните животни кризи. Преку едукација, психолошко советување во насока на унапредување на квалитетот на живење. Значи, тие не се приоритетни неколку барања. Нашето здружение ќе работи исклучиво за лицата со посебни потреби. Како отворањето на вториот ден имаме 50, над 50 за члената. Која беше потребата да организирате ве да се организирате во едно вакво здружение? Дали до сега не најдувавте баш на поддршка од државата, од институциите? Пак ние во државата веќе од како сме самостојни 30 години не најдовме на разбирање. Имавме пред 5-6 месеци протести, како државата не одговори ништо на тоа. Е, сега пред неколку дена посебниот додаток беше потребен 15%. А се друго во животот, значи храна, горива, струја, се тоа е 100% подгледнато, тие ни подгледа само 50%. Што значи да се живеете со во едно семејство со такво дете и со овие со оваа помош од државата? Што значи да се многу тешко се живее, значи размислете сега е со 100 евра посебен додаток на деца со посебни потреби. Што можеме да принесеме сите може знаат, ние буквално немаме ништо. Лекарството се пачка. Не можеме да му купиме лекарство, не можеме да... Е, сега го отвораме здружението и случаево да помогнеме на децата, да влеземе во државата како не знам како да ви кажам, вака правевме протести, како никој не слушаше, буквално никој. Ајде сега да видиме како здружението. До кого се упатени овие барања? Овие барања се упатени до државата. Значи, без разлика на која партија, нас партија не интересира. Буквално 30 години биле многу партии се сменале истото. Дали сте се упатиле до општина? Сме се упатиле кај општините, некаде најдуваме на разбирање, некаде не, некаде сме фрлени. Сега како здружение почнуваме одново да видиме, да пробаме. Се надеваме дека имаме хумани луѓе да ни помогнат. Дали само во Прилеп ова здружение или може Не, членовите? значи ова здружение не опфаќа Прилеп, Битола, Ресен, Кичево, Крушево. Че ги зачитуваме буквално сите кои сака да се зачитат. Колку деца има? Имате некоја бројка сега еве од овој регион и од која до која возраст се? Точна бројка немаме. Ние буквално, значи, само за еден ден после добивањето на решението за здружението имаме над 50 деца во еден ден. И зачинуваме полека, значи не знаеме дали можеме да успееме. До која е крајната возраст кој што ќе може да ве деца на кои им е потребно или нема тука возраст? Нема возраст, ние сакаме да помогнеме на сите кои се макар и над 30-40 години, каде што буквално има потреба од помош, нашето здружение да помага таму. Вие сте и загрижени што после со тие деца кога еден ден вие нема да можете да им помогнете. Тука Да. како може државата еве повеќе да им помогне на овие деца оти и родителите за жал не се вечни? После нас не знаеме, буквално не знам како да го кажам. Ви загрижувате? Ве загри... Не загрижувам многу. Значи, побарувам, имаме барајна да дојдеме до некаква пензија предвремена, да можеме да ги гледаме, зашто и ние, родителите сме пола разболени. Значи, таква не е ситуацијата. Не знаеме колку ќе живееме и колку можеме да му помогнеме. Значи, сакаме некоја предвремена пензија, некоја минимална, значи ние не бараме да ни се даде пари, да буквално колку да живееме, нешто да имаме да му помогнеме да се у неосновен живот да може да го живеат. Во Прилеп има два центри за лица со посебни потреби. Дали сметате дека се доволни или треба уште за да биде тоа еве една продолжена рака за помош од заедницата,
кон лицата со посебни потреби. 2 центри се малку. Се малку, треба да се отворат уште. Со 2 центри не се опфатени, мал дел се децата се опфатени. Требало да се отворат многу, али сега колку има можност не знаеме ние. Али ни треба. Моментално се ја почнуваме и разбираме таа тематика, значи моментално от сега од почеток, не сменете се со местата. Нуваме. Кој мога на Јува? Моментално, значи сега е оформено ново здружение и во тек на со самото постоење на здружение, ние ќе имаме барања големи. Значи тие барања нека знае државата. Значи како што бараме за во Европа да одиме, така и ние ќе одиме со барања за со европските, мислам, закони што ги има децата со посебни потреби во транспорт, речеме Германија. Нормално дете во Германија добива некој приход. Значи ние ќе одиме дел по дел, не одиме најнаш да истрчаме, от има многу барања, јас сум запознат со таа тематика, во група на запосемни родители, значи имам поставено прашање кои се проблемите, како се, значи сакам и ни одни, значи сето ќе си оди спонтано. Нема брзање, значи чекор по чекор сето. От има многу барања, значи не едно барање, милион барања. Значи церебралната парализа е како церебрална парализа. Ама има тоа едно дете, значи и другово дете разлика голема. Аутизмо. Има дете, значи повеќе му патено, помалку му патено. Затоа ќе одиме и со документи, значи од мислење на оди, од лекари. Како ги пристапуваме, мислам како ги правиме пристапниците, ние си бараме мислење од лекар, мислам ова решението што ми за да знаеме како да пристапиме со членов. Значи сето ќе се биде регуларно. Са колку ќе онадиме, што ќе правиме, значи мораме да се избориме некако. А име презиме Пајцаво? Кажа тој на почетокот. Не, тој каже, јас сум Игор Алексовски.